Вице-премиер Николовски, почитуван министер Оливер Спасовски, почитуван министер Благојче Бочварски, почитуван градоначалник на Штип Сашко Николов, почитувана пратеничка Емилија Рамбабова, почитувани членови на Советот на општина Штип, почитувани претставници на надзорниот одбор, на изведувачите, почитувани присутни. Задоволство е што денеска сме сите тука, на почетокот на изградбата на најголемиот капитален проект за Штип, а тоа е браната на река Отиња. Сонот стар 60 години за изградба на браната е веќе реалност. Ги гледаме првите градежни машини овде позади нас, кои што работат на изградбата на браната на река Отиња. Работиме посветено и остваруваме. Оваа капитална инвестиција ја покрена Бочварски, кога беше градоначалник на Штип. И за само 2,5 години општината направи подвиг за реализација на проект заглавен во процедури децении наназад. Сега ја продолжува актуелниот градоначалник Николов, заедно со сите институции и вклучени чинители во процесот. Општината го подготви основниот проект со изработка, ревизија, студија за оценка на влијанието врз животната средина, изработен и усвоен детален урбанистички план, како и позитивно мислење од Институтот за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија. Потоа следеше и тендерската постапка од страна на Министерството за транспорт и врски. Инвестиционата вредност на градбата изнесува 306 милиони денари, согласно склучените договори за изведба и надзор. Средствата се обезбедени во буџетот на Министерството за транспорт и врски за периодот од 21-ва до 23-та година, а рокот на изведба е планиран да изнесува не повеќе од 30 календарски месеци или 2,5 години. Со проектот е предвидено да се изведе камено земјена брана со централно глинено јадро со висина од 33 метри. Почитувани, придобивките од оваа инвестиција се огромни, се бројни. Браната на река Отиња на Штип ќе му донесе промена на климата, заштита од градот од поплави, но и место за рекреација. Ќе се намалат високите летни температури, но и ќе влијае на зголемување на зимските температури. Дополнително се создава биолошки минимум во коритото на реката Отиња, а ќе се користи и за наводнување на зелените површини. Ова ќе биде место за рекреација на штипјани, но и на сите наши граѓани во државата. Ќе биде можност за еден развој на градот во наредните години и децении. Плановите тука не застануваат. Во втора фаза, веднаш после изградбата, ќе ја разработиме и можноста за овој објект да произведува електрична енергија исклучиво заради самоодржливост на самиот објект. Од економски аспект, планираниот проект, особено за време на градежната фаза, ќе придонесе за проширување на локалната економија директно преку нови можности за вработување. Се проценува дека околу 200 лица ќе бидат ангажирани за времетраење на градежната фаза. Се очекува дека ќе се користат локални ресурси од Штип, вклучувајќи квалификувана, полуквалификувана и неквалификувана работна сила. Почитувани присутни, позитивни промени се случуваат. Децениското искуство поврзано со браната Отиња, ставено само на хартија, конечно се преточува на дело. Честитам уште еднаш и посакувам успешна работа, пред се на градежните работници, на изведувачите, на надзорот и сите инволвирани во процесот. Ви благодарам и нека е со среќа.